Под превезот на богатството. Зашто велиш: „Богат сум и се збогатив, и ништо не ми треба“, а не знаеш дека си беден и несреќен, сиромав, слеп и гол? Откровение, 3 глава, 17 стих. Во свет исполнет со привидна сигурност и материјално изобилство, човекот лесно паѓа во најсуптилната измама, да поверува дека ништо не му недостига. Токму во таа самодоволност се крие духовната опасност. Уверувањето дека сме богати често е само маска што ја прикрива нашата внатрешна празнина. Човекот, заслепен од сопствените достигнувања, престанува да ја согледува својата вистинска состојба. Вистинското богатство не се мери со она што човек го поседува, туку со она што го носи во својата душа. Само оној што ја осознава оваа вистина може да се преобрази, зашто без таа вистина секое богатство всушност е само сиромаштија. Зашто велиш: „Богат сум и се збогатив, и ништо не ми треба“, а не знаеш дека си беден и несреќен, сиромав, слеп и гол? Откровение, 3 глава, 17 стих.